ден, драги гледачи. Вака ти не јас насмејани предпразнично, но и нормално со почетокот на црвена линија, а денеска е доста интересна тема. Така, во присрет на 1 мај, меѓународниот ден на трудот, црвена линија ве прашува: дали сметате дека 2 мај повторно треба да се врати на листата на државни празници, односно повторно да биде неработен веднаш по 1 мај? Тоа секако очекуваме да ни го одговорите на 02-307-6677 и секако да не заборавите да дадете свој глас и одговор на нашата анкета. Токму така, нашата анкета денеска вака гласи, нормално нашата Инстаграм профил. Дали ви недостасува излетот и скарата за 2 мај? И денеска имате две опции за гласање, да, не, дали ви недостасува, не ви недостасува. Ве очекуваме до после реклами, ве очекуваме да гласате на нашата социјална мрежа на Инстаграм, црвена линија и Телма телевизија, а нормално ние после рекламите ќе ги објавиме крајните резултати. А секако сега во продолжение ќе ве потсетиме зошто треба денес да гледате Топ тема. Вечерва во Топ тема интервју со Вилма Русковска, шефица на основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција. Гледајте Топ тема со Снежана Лупевска-Созе. Вечерва во 19 часот и 15 минути. Така, тоа е што вечерва не смете да пропуштите, а сега што ние не смеме да пропуштиме е да ве слушнеме вас. Добар ден. Добар ден, црвена линија. Секој добро. Поздрав до вас и до телевизија Телма. Голем поздрав и до вас. Сметате ли дека 2 мај треба да се врати на листата на државни празници? Јас се надевам дека ќе дадам еден прилог кој е добар за сите граѓани во Република Северна Македонија, дека во оваа ситуација кога Македонија се наоѓа во тешки кризни состојби, здравствена и енергетски и економска, граѓаните бараат точно да се слави 2 мај, али искрено да ви кажам, тој 2 мај нема да донеси ни повеќе ни помалку, али може да донеси поголеми само недобри работи. Затоа јас не сум за славење на 2 мај, секој празник си има свое место, затоа донесен закон за празниците да се слави само 1 мај, а не 2 мај. Дори на 1 мај ништо не се слави. Синдикатите треба да се гледат на протести, да си ги бараат своите права. Еве го моментот, она што синдикатите требаше да го направат. Сега е 1 мај да излезат на улица и да му кажат на државата што му следува и како му следува, на кој начин треба да се ги заштитат правата и обврските на сите вработени во Република Северна Македонија. Ви благодарам многу. Ви благодариме и ние вам што се вклучивте во црвена линија кога станува збор за 1 мај. Само ќе потсетиме дека Сојузот на синдикати на Македонија секако најавува масовен синдикален протест кој што ќе го изрази револтот на работниците. Значи нема да се одлучат за скара, туку за борбата за поголема плата. А сега вклучуваме и нов гледач. Добар ден. Добар ден. Добар ден, црвена линија. Па добре, кој ќе дам на ред за да разговарам? Вие сте на ред, вие сте на ред. Така, вие сте на ред, веќе сте во црвена линија. Ајде да слушам, дал сум ја? Вие сте, да. Вие сте, и вака ќе ви потврдиме. Сметате ли дека 2 мај треба да се најде повторно на листата државни празници, односно повторно да биде наработен? Да, ја имам 70 години. Добро. Така? И мислам дека е во ред 2 мај една традиција на славење, ама го укинавме ради тоа да имаме празник на ВМРО, да имаме празник на азбуката, на не знам што све. Се извинам, а за 2 јануари дали би се сложиле веднаш да биде наработен ден по 1 јануари? Не ве слушнав добро? 1 јануари официјално наработен ден, па црвена линија да А и 2 јануари, зошто? И 2 ден. Така. Добро, кажете ми како се сеќавате на 2 мај, како го поминувавте? До 2006 година беше неработен ден официјално. Фантастично.
Фантастично. Каде најчесто одевте на излет, на Скара? Во околните места околу Скопје, пошто јас сум скопски човек, не идев во Грција, не идев не знам каде да славам. Така. Сега уште нешто сакам да кажам. За жал 90 секунди е времето со кое што имате можност да кажете ваш став. Секако обидете се повторно во текот на ова издание. Црвена линија отворена за секој оној кој што еве денес ке каже дали смета дека 2 мај треба повторно да биде на листата на државни празници, односно веднаш до 1 мај, онака залепен, споен, како што љубиме да кажеме, сушност да имаме 2 неработни дена. Така, и кога ќе не добиете, ве замолуваме, припазите на времето на тајмерот. А сега идеме со наш следен гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, секој е добро од Црвена линија. И на вас исто. Благодарам. Видете, за да го вратиме 2 мај, да го споиме со 1 мај, прво ќе треба да вратиме петокраката на нашиот грб. Тогаш можеме да го споиме 2 мај со 1 мај. Се додека не ја вратиме петокраката на нашиот грб, се ќе биде утопија. А не знам коме му сметаше петокраката што тргне од грбот. А на некого му сметаше 2 мај што беше ден на трудот. Бидејќи тоа се социјалистичко-комунистички празници во наводници. Дали ме разбирате? Ве слушаме, да? Така, продолжете. Ако сакате да го вратиме 2 мај, ја предлагам да ја вратиме петокраката на грбот. И сум за да се врати. И да се врати и 2 јануар да си биде државен празник како што беше. 2 мај. Само така. Знаете зашто? Ако ја вратиме петокраката и ако го вратиме 2 мај да си биде, ние ќе си го вратиме делот од историјата што го избришавме. А тоа е периодот од 45-та до 93-та. И затоа мислам дека треба да се покрене таа акција. Да се врати петокраката на грбот, зашто таа е составен дел на нашата историја, а со ова се слагам 2 мај да се врати со 1 мај заедно како што си беше. А до 2006 како се сеќавате на 2 мај? Како го поминувате? Пазите, само со носталгија. А за викенд би треба секој, кој имате пари секојаш, меѓутоа, тие се посебни денови кои посебно ги красеше тој излет, да кажеме за 2 август или за 2 мај, пикникот се памтеше. Вие пикник може да правите секоја сабота недела ако сакате, но 2мајскиот пикник е посебен, толку пријатно. Благодарам што се јавивте во Црвена линија и кажавте што мислите за 2 мај. Секако во продолжение ве очекуваме на 023076677 во пресрет на 1 мај, меѓународниот ден на трудот. Ве прашуваме, особено оние кои што добро се сеќаваат до 2006, 2 мај беше неработен ден. Не случајно со те опрашавме и за 2 јануари, дали да се врати, бидејќи истата година 2006 и 2 јануари повеќе не беше работен ден. Така, сега да ве слушнеме вас. Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме? Ало, добар ден. Добар Добар ден, вие сте во Црвена линија. Да, може преку црвена. Ајде да ве слушаме. Ајде да ве слушнеме. 2 мај, да се врати ли на листата на државни празници, да стане на Да се работа? врати и 29 ноември. Добро. И денот на Јана и социјализмот да се врати. И тогаш кога викате вие како се сеќаваме, викаме да живее 1 мај, ти, то, партија, омладина, акција, со пак и навечер. А јас сум да се вратат и годините што беа да ми се вратат, да видам пак млад. Да, значи, со носта. Така. На годините кога бев млад. Па тука исто... Не е лошо и цел мај да се прогласи за празник. А тука исто ќе ве прашаме. Празници да ми се чини дека во цел ајде празници имаме од сите партии, вери и раси, и мислам дека ќе ни видат малку и 365 дена за се да слаја. Шалата на страна, како 2 мај, како тоа е социјалистички празник, нема врска кој петокраката побара. Некој ќе побара нешто што сигурно ќе погодите на што мислам е грозно. Некои од овие LGBT побараат 2 мај да се празнува, се шалам. После некој ќе побара, се и свашта, доста е празници, дај да работиме.
Благодарам и цениме што го споделивте вашето мислење со гледачите на Црвена линија. Во очекување сме на следно вклучување. Секако Тео е веќе подготвен, оној кој што следен ќе се јави, ќе побараме да ни одговори на нашето денешно анкетно прашање. Така е, па да ве слушнеме. Добар ден. Добар ден, Црвена линија. Намалете го тонот на телевизорот, за може мислев дека нема тоа да јасно и го гласно повториме, но се да, слушнеме. намалете го тонот на ТВ приемникот. Добар ден, Црвена линија. Одлично. Благодарам. Не се слуша вашиот глас овде на телефонот. Не знам зашто, дали до техниката или зашто е. Добро, кажете го вашето Сега мислење. ќе го кажам. Покажете го тонот. Сега веднаш ќе го кажам. И тоа ќе го кажам вака. Со овие наши владетели во овие 30 години нема враќање ни на 2 мај, ни на јазик, ни на човечност, ни на традиција, ни на Македонија, на ништо нема враќање. Сакам прво да ви кажам, меѓутоа, пошто само ве слушам, сакам да ви кажам Христос воскреси и на вас. Вистина воскресе за многу Како се години. викаше таа Оливера Цајковска или не знам како беше. Без помнување, само да 15-20 напоменам, години, така нешто. мене многу ми е важно, еве со Тео ги прашуваме гледачите на како се сеќавате на 2 мај. До 2006 беше на работен ден, одевте ли на Скара? Кои места ги посетувавте? Дали ви недостасува излетот? Водители, добри водители, учтиви водители, да ви кажам сега, дека сеќавањата од тие времења беа сеќавање во слобода, во постоење на полиција, во постоење на армија, во постоење на традиција, на човечност, на сега нема ништо. Сега нема ништо. Како враќање, какви бакачи што вика? Нема. Ова сега е многу лошо. Многу лошо. Треба свестување на оваа нација, инаку овие што владеат со Македонија, душманите на Македонија, нема за народот ништо, само тие милиони да прават и тоа е. Так. Благодарам што се вклучивте во Црвена линија. Продолжете да ни се најавувате во истата и не заборавајте, ако нормално уживавте на 2 мај и практикувавте, тогаш да одите на Скара и на излет и да го поминувате деработниот ден 2 мај, еве споделете како изгледало тогаш. А секако и ќе одговорите на анкетното прашање на Црвена линија, а тоа е Така, на нашата социјална мрежа Црвена линија на Инстаграм, која гласи дали ви недостасува излетот и Скарата за 2 мај. А покрај тоа, како ти нешто кажа, ве очекуваме на телефонскиот број 02-307-6677. Ние исто така и ве очекуваме на нашите социјални мрежи Црвена линија Facebook, Црвена линија Инстаграм и Црвена линија Твитер. На тема на денот да ни одговорите во коментари ваше мислење за нашата главна тема. Нормално и за нашето анкетно прашање. А сега така, идеме. Тео ќе ги чита коментарите, Да. а сега и ќе слушнеме што ќе ни каже новиот гледач. Добар ден од Црвена линија. Добар ден. Добар ден. Па еве, кој е вашиот став? Треба ли Ало, да се добар врати ден. 2 мај? Добар ден, ве слушаме. Ве поздравувам и посакувам убав работен ден. Благодарам. Ве поздравуваме и ние. Не подсетивте на старите времења во бивша Југославија за 2 мај. Па да ве слушнеме. Ајде, Да ви како кажам, беше? Јас, пошто еден 30 години имам од стара Југославија, 32 години, 31 од сегашна Македонија. Знаете што? Расположение за 2 мај никако немаме. Да бидеме наискрени да говориме она што е вистиното, не да ги превртуваме работите. Мислам, без навреда. Она што беше некогаш за 2 мај имаше расположение. Се одеше на сите излетнички места, по села, зависи кој како има да оди. Меѓутоа сите има. Во овој момент дали има 30% од граѓаните да појдат на излетничко место или пак кај нивните родители. За 2 мај штрајкови треба да се организираат, да. Меѓутоа во овој момент кој ќе организираат? Политичките партии нема више работничка класа. За 1 мај е најавен голем синдикален протест, а Протестот- 2 мај овој пат ќе биде неработен, но поради други причини, бидејќи е бајрам. 2 мај ќе биде неработен, дали ќе биде, не знам, меѓутоа ние не го почитуваме како за штрајк. Ние во тој момент не сме политизирани. Тогаш не се политизираат ни образование, ни администрација, ни никој. Политичките партии не ги Благодарам и вам, цениме и
тоа што се вклучивте и кажавте кој е вашиот став, но секако со напомена за следните кои што ќе се вклучат 90 секунди е времето за излагање и затоа следете го тајмерот. Токму така и ти како што напомена нашиот ценет гледач сега пред малку, исто и мене ме интересира за нашите гледачи кои ќе ни се јават да ни кажат разлика, примерете ја млад сум, не знам од времето на Југославија како било шетање, односно празнување на 1 и 2 мај, а сега знам како е по новото време. Поочекувам и кога ќе задзвоните телефонски број 02 307 6677. Малце ни дати разлика, дали подобро било тогаш, па дали сега, ве очекуваме. А сега е време за вас. Велиме ново добар ден за следниот гледач. Добар ден. Добар ден, добри луѓе. Добар ден. Добар ден, секој добро и вам. Да се вратили 2 мај како неработен ден? Поздрав од убавото Делчево, ако не сте били... Поздрав до... Добар ден, поздрав. Ви посакам Делчево. добро дојден во Делчево, да се најдеме да пиеме по една кафенци. Ке Може. пиеме. Сега да предеме на темата. Дали треба 2 мај да се врати на листите на државни празници? Да. Так. Посебно оваа година се паѓа 1 мај, ден на трудот, а 2 мај, дали се слушаме? Да, ве продолжете. слушаме. А 2 мај е празникот на муслиманите, нели? Да, Бајрам. Бајрам. Бајрам, е така. Баш им посакам се најубаво, мислам дека што повеќе државни празници, толку ќе имаме поевтина струја. Се надевам дека се согласувате. Така, добро. Да слушаме. А да ве прашам и на анкетното наше прашање, дали ви недостасува излетот и скарата која традиционално се прави на 2 мај? Јас сум роден 1969 година, 70 години многу добро ги памтам. По што ќе ги паметите? Како изгледаше тогаш? Ние во Делчево излегувавме на Голак. Така? Планината Голак, ама тоа беше лепота. Таму во тоа време немаше политика, немаше... Благодарам. Се уште имате можност повторно да се вклучите во црвена линија и уште еднаш напоменуваме со Тео, 90 секунди е време траењето за секој гледач. Така, сега доека ние го добиеме нашиот сленгляч, мислам дека е време малце да посветиме внимание на Твитер заедницата, да видиме неколку објави околу ова. Недела ќе се прави скара под стреа. Ова муабетот бидејќи ќе врне Така, најверојатно. традиционално за 2 мај беше кога се прави скара, кога треба да се оди во природа, задолжително да врне, а тоа се и прогнозите за овој 1 мај, дека ќе има пад на температурите и врнеш. За грмежи не знаем. Така, имаме уште една објава од Брели Купер. Другари, на 1 мај не треба скара и алкохол. На денот на трудот треба масовни протести, затоа што ни го газат достоинството. Малолетни лици земаат хонорари од државни институции колку минимална плата на работник. До кога ќе молчиме и трпиме вакво понижување? Ние сега ќе слушаме што ќе ни каже следниот гледач. Добар ден, вие сте во црвена линија. Добар ден. Добар ден. Намалете го тонот на ТВ премникот нормално, за да може јасно и убаво да се слушнеме. 2 мај, дали Одлично. малце ни се празници по војна година, сега и 2 мај да не го работиме. Тоа е, значи, нема смисла што го поставувате тоа. Пријатно и сакој ви добро. Добро, благодарам. Кратки и јасни. Ето така, некои зборуваат со голема носталгија за 2 мај, некои сметаат дека не треба да биде повторно неработен ден. Добар ден. Црвена линија. Да, добар ден. Добар ден. Вие сте во црвена линија, секој е добро. Па кој ќе биде Добар вашиот ден. став? Треба да се празнува и 2 мај. Добро. Да, ве слушаме, продолжете. Треба да се празнува 2 мај Добро. и тие празници 1 и 2 мај не беа така како што некои ги коментираат. Значи, тоа беа празници каде што работничката класа славеше. Добро. Втора работа работничката класа беше задоволна, бидејќи секој први земаше отприлика по 1000 евра плата. Така. Например, во тој период со 6-7 плати се земаше нова застава Столеден или пунто, значи со 6-7 плати. Сега вие што работите и на Мезимес и било каде, со 6-7 плати може да купите некоја крмпија,
стара од 20 години и тоа е таа разлика. Значи, се прославуваше 1. мај, бидејќи беше економската состојба на работниците многу добра. Во секој поглед. Така. Така да, од тие причини треба да се убира акцентот на славењето на 1. мај, а не скарате и другите работи беа пропратни, бидејќи работниците имаат доволно пари, бидејќи имаат доволно слобода, секако дека и првиот ден го користија за водење на пикник, на викенд или на не знам што, така да тоа е поврзано со моќноста на работничката класа. Денеска нормално и 3 дена да се оседе да се слави, тешко да ќе појде некој да слави, веќе треба да понеси со него 2-3 кила месо, 2-3 кила ова, 2-3 кила она, или го пари, да речеме, потроши 3-4-5 дена, што тоа би било 50% на неговата плата. Значи, да дефинираме дека што треба да се врати, меѓутоа треба да се врати. Така. Благодарам и вам што се вклучивте. А сега е време за нов гледач. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Вие сте во црвена линија, повелете. Ургентно да се вратат нормалните празнувања. А најубавите празнувања во државата беа Илинден, Така. Мај и Нова година. Така. А не по еден ден, верски вакви такви, од сите вери. Да речеме, се јават и другите вери. И да речем некои други протестанти, вакви такви. Значи, празници се, кои ќе се поврзат викендите, со 2 дена, 4 дена, тоа е празник. Или цела недела, од целиот нормален запад, има за Нова година поврзуваат, мислам, верскиот со Нова година, Великден, и предпоставам што е некој 3 пати во годината треба да се поврзат празници. Кога се прославува, да се прославува. И не мора некои услови да се прославуваат, да се врати петокрака или глупости. По еден ден, кога се поврзува, кога се слави еден ден, тоа не е неработен ден, тоа е прекинување на работниот однос, тоа е без веза. Значи празник нормален, кога се минимум 4 дена кој ќе одмара човек. Тоа е празнување. Полковник. Благодарам. Благодарам што се вклучивте и вие во црвена линија. Така, сега мислам дека пред да го добиеме нашиот сленглеч, пак да се вратиме со една-две објави од Твитер, кој гласи: спремни ли ви се твитовите како цел свет за 1. мај штрајкува и парадира, само кај нас на скара и легачење се мисли? И Т му одговорил: не, ја ќе правам скара и ќе си кјутам. И одиме со гледач. Добар ден, црвена линија. Добар ден. Добар ден. Секој добро. Кој е вашиот став, вашето мислење за 2. мај? Треба ли да се врати? Од претходниве гледачи што ви слушам, мојот став е и трети треба да се стави празник. Зашто трети? Зашто? Затоа што за време на Југославија укриштавне 1. и 2. мај, знаем не кога. Сега ова што е? Ова е хаос. Добра. Да. Добро И е. треба што повеќе празници за одмор на работничката класа. Така, да. Да. Добро, како се сеќавате на 2. мај кога беше на работен ден? Еве, што правевте за 2. мај? Тогаш не бев работник уште на школа, меѓутоа да ви кажам отворено, јас потекнувам од Македонски Брод, одевне во Пешна, Голем за 2. поздрав. мај, премилено, убавина. Така? Да. Добро. А сега еден први, ако се падне во недела, нема ништо, за една ден, ова е катастрофа. Да. И? Така, еве Ви прашаме. благодарам за вклучувањето, поздрав, се најубаво. Нека слушате цела македонска јавност. Така, голем поздрав до Македонски Брод и сите кои што не гледаат од таму и секако благодарам и вам, еве што кажавте, што чувствувате, мислите за тоа дали да се врати 2. мај како наработен ден и повторно да биде споен со 1. мај, меѓународниот ден на трудот. Така, сега е пак време да се вратиме со нови 2 објави од Твитер. Не планирате скара на отворено, продолжениот празничен викенд ќе биде дождлив. Така, ако не е 2. мај, ниле од 2007 повеќе не е
неработен, тогаш врнеше за 2 мај. Сега, ако некој планира скара на 1 мај, повторно ќе врне. Така, одиме со Марфиев закон. Додиш во Србија, каде што на секој ќош имаш пријубава скара да седнеш да јаш Макдоналдс. Треба си стварно посебен талент. Добро, а од Твитер преминуваме на вас. Добар ден, Црвена линија. Добар ден. Добар ден. Прв пат се јавам на Телма. Драго ни е, нека ни биде последен вие пат. контакт со граѓаните, обично Алфа ја користам. Многу ме занимаваат мене политичките теми, меѓутоа и образованието, али овај пат ќе се јавам за минатоста. Па секако. Сум да се врати овај празник, затоа што еден ден, ако не се работи, каде ќе оди, например, семејството сака да оди кај своите родни, кај своите пријатели и така натаму, ќе има прослави поголеми и слично. Јас сум над 83 години возраст. Така. Мозокот добро ме чува, сеќавањата ми се големи. Најрасположени биле граѓаните на овај државен празник. Значи, со песни, со игри, со излети, со контакти на своите роднини и пријатели, со слави во сите градови и така натаму. Имавме и уште Титова штафета, тоа беше роден денот на покојниот од мене почитуван Јосиф Брос Тито. Па штафета се носеше од град до град, сум учествувала на Скопје на, како да речам, на заедничка прослава, значи со оние вежби, ритмички и така натаму. Значи имам големи сеќавања. Ние денес се скративме, освен отворање на кафичи, пијанење и другирање. 90 секунди стекоа, во меѓувреме очекуваме нов гледач со ново мислење и се разбира, можеби и следниот гледач ќе биде носталгичен како претходните, а можеби некој од вас сметаа дека 2 мај не треба да се врати на листата на државни празници, туку да остане како што е од 2007 како работен ден. Така, како пример што кажа нашата сега претходна ценета гледачка, дека она повеќе преферира политички теми, нормално ја ќе кажам Црвена линија емисијата за вас, бидејќи ние како што може видите имаме секакви теми. Така, во пресрет на 1 мај, кој што е во недела, официјален ден, меѓународен ден на трудот, еве само ќе потсетиме дека ќе се случува и масовен синдикален протест, кој што го најавуваат Сојуз на синдикати на Македонија. Главните барања овој пат ќе бидат линеарното зголемување на платите и сабота да стане неработен ден, исто онака како што стана и недела. Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Секој е добро, вие сте во Црвена линија, па еве да ве слушнеме кој е вашиот став за 2 мај. Мојот став е да се врне некој што беше 2 мај. Така? А да се избришат тие празници, Распети петок, Бадна вечер, тие празници да се избришат, да не постојат. Добро, како на што се сеќавате од 2 мај кога беше на работата? Јас кога одек на работа беше многу убаво. Многу убаво беше. За 2 мај што правевте? У Југославија работек и у бивша Југославија работек и у Македонија. Така? Македонија кога се раздвои од Југославија, ништо, 0. Така, а дали ви недостасува излетот из карата за 2 мај? Да, не недостасува. Каде одевте на излет, еве да ни откриете? Каде најчесто одевте со неблиските? Имаме си тука ближе виличка и си идеме на вилата. Баш убаво звучи. Добро. Да. Голема беше софрата, голема беше скарата, да прашаме? Да, цела фамилија се збирахме по 10-15 души, 20 се збирахме на 2 мај. А сега е това ништо. Само ајдуци удржава, криминалци и това. Благодарам и вам што одвоивте време и секако кажавте пред гледачите на Црвена линија кој е вашиот став за враќањето на 2 мај. Па продолжуваме и понатаму како Црвена линија да ве прашуваме дали
сметате дека 2 мај повторно треба да се најде на листата на државни празници, а со тоа да биде повторно и неработен ден. И се разбира, како што и беше некогаш, да биде ден целосно посветен на излети, посети во природа и секако најпознатата, како што љубевме да наречеме, првомајска скара. Така, па сега ние вас да ве слушнеме со нов гледач. Добар ден. Дали се слушаме? Нормално, намалете го тонот на телевизорот, за да може убаво се слушнеме. Добар ден. Добар ден. Одлично. Добар ден, вие сте во Црвена линија. Како сте? Хвала, момче. Како сте? Добро. Мило ни е. Ала и 2 мај не да се врати, него со златни букви. Така ве слушаме? Добро, продолжете. Со златни букви да се врати. Зошто? Да. Да, и ве, открите ни зошто сметате така. Затоа што беше најубав празник. Се собираме тогаш од први мај навечер одеме на излет, таму по шатори спиеме. Така? Кој немаше шатори, ќе се соберат така, ќе седат маса со светла, батерии, лампи и огин се палеше, мислам така, али све, паземе шумата да не изгори и тогаш и немаше потреба, немаше горење. Све тоа многу се внимаваше. И после ние, тоа, 2 мај кога ќе дојдеше, нощ ќе пројдеме, утре дента кога ќе дојде, ајде ќе почнеме со раки, со пива, со вина, со скари, па едни ќе отидеме друшо кај други, 1 сат време пони ќе дојдат кај нас, песни се, беше весело. Поубаво нема тоа и никој пат нема да се врати тоа. Така, звучи забавно. Значи, ве прашуваме и вас, дали ви недостасува скарата Како не ми недостасува, тоа многу недостасува. Тоа е и баш ви е убаво емисија за што сте ја дотерале. И треба да се бориме сите да се врати 2 мај. И 1 и 2 да не бидат саботни. Така, благодарам вам. Продолжете да не следите, а сега нормално ќе вклучиме и нов гледач. Така е, добар ден. Добар ден. Вие сте вклучени во Црвена линија, дали не слушате? И ве прашуваме со Тео. Добар ден уште еднаш. Добро, во меѓувреме додека очекуваме нов гледач, само ќе потсетиме дека оние кои што празнуваа за 2 мај, одеа во природа, правеа излети, велат дека во тоа време може би имале многу помалку, но имале чувство дека имаат се. Како да одиме сега со реклами и се враќаме повторно за Црвена линија. Еве сме назад после кратките реклами и сега, како што кажав на почеток, време да ги видиме крајните резултати на нашето анкетно прашање. Дали ми недостасува излетот и скарата за 2 мај? 70% гласа со да, додека 30% гласа со не. Сега во продолжение и за сите оние кои што гласа за 70% да се врати скарата, па ако ја правите во недела, еве едно идејно решение. Сега ќе покажеме, Тео е подготвен, така да доколку немате скара на ќумур, ниту пак електрична, доволно е да го искористите ауспукот. Тео, возможно ли ова да ми кажеш? Мене ми личи супер идеја. Мене ми личи многу вкусно, вака сега кога што сум прегладен, гладен и спремен за празниците. Значи може и ауспукот да настрави. Може комотно, било што комотно, само да се јаде. Така, секако во пресрет на 1 мај, меѓународниот ден на трудот, уште еднаш ќе потсетиме дека Сојузот на синдикати на Македонија во недела ќе излезе на масовен протест со нивните главни барања, а тоа се линарно зголемување на платите и овој пат секако сабота да биде неработен ден. А што се однесува до Црвена линија, ние во понеделник се гледаме заедно, продолжуваме во овој дух. 1 мај, меѓународен ден на трудот, а 2 мај, ден за скара. Така, сега исто така ние ви посакуваме стрикни празници, убаво да си се најадете, да си се напиете викендов, па да ни пратите слики како сте си поминале, не се срамете, ве очекуваме. Така, на социјалните мрежи можете постојано да коментирате, шарнувате, праќате фотографии, давајте ни идеи.
А сега јас и Тео ве препуштаме на програмата на Телма. Уживајте и среќен празник. Чао, чао.